30-тина млади во Штип учеа како сами да си направат облека. Ова беше дел од летната школа која заеднички ја реализираа библиотеката и технолошко-техничкиот факултет. Значи станува збор за школа во која што децата најпрво ги изучуваат основите на дизајнот, се учат да цртаат, се учат да конструираат, се учат да моделираат. Секојдневно нивните најдобри цртежи се презентирани овде на нивното уметничко катче, кој што и самите го нарекоа Destam дизајн. Пред да почне наставата, студентите го подготвиа теренот за идните креатори. Ние како студенти успеавме да направиме изложба на фотографии и модели во размер 1:4, кои што се изложени овде. Тоа се одвиваше првиот ден од самата летна школа, на кој што учениците всушност беа запознаени што ние како студенти работиме, за потоа да можат да бидат воведени во самите основи на дизајнот, видовите на моден дизајн. Се во ова е ново, но исклучително корисно искуство за посетителите на школата. Интересно е што овде правиме самите колекции и имаме можност да изразиме нашата креативност. Научивме многу за модата, основните кроеви, за шиење на облека. Јас тука престојувам кај моите баби и дедо и сум дојдена од Скопје, затоа што ме занима уметност и дизајн, затоа и дојдов на оваа летна школа. Ние тука прво научивме нешто за креирање, за тимска соработка и заедно креиравме колекции. Потоа во следните часови ние научивме конструкциите на здолниште, на блуза и на панталони. Потоа ние ги моделиравме и на крај ги направивме во облека. А се започна сосема случајно. Бидејќи минатата се случуваше во месец јули, учениците имаа за можност да изберат за кој час најмногу уживаа, а часот за кој што го проследуваа заедно со предавачите Ана и Стефан, тие одлучија дека најмногу им беше интересно по часот по дизајн, па поради тоа се случи со работката и дојде до реализација на оваа летна школа, посебно намената и за предлопочување во однос на предавањето, основните познавања во однос на модата и дизајнот и како тие да можат сами да креираат и да создаваат свои креации. 21 до 30 1. август се одржува летната школа за дизајн. Оваа летна школа е трета летна школа поред кој се одржува во нашата библиотека. Првата беше минатата година, оваа година се одржаа две. Едната во месец јуни, тоа беше летната школа Библиоарт. Додека сега се одржува втората летна школа за дизајн. Инаку, летната школа за дизајн е продолжение на досегашната успешна соработка меѓу библиотеката и технолошко-техничкиот факултет кој започна со заедничко организирање на тематски модни реви.